Се зголемуваат шансите Штип и Истокот да добијат повеќе спортисти кои ќе се пласираат на летните олимписки игри во Токио 2020 година. Најконкурентни во таа борба се каратистите. Според светската карате ранг листа, највисоко пласиран македонски каратист е Берат Јакупи на 18-тото место во категорија до 84 килограми и Симона Заборска на 26-тото место во категорија до 55 килограми. Од штипјани највисоко позициониран е Жарко Арсовски на 24-тата позиција во категорија над 84 килограми, а зад него е Емил Павлов на 26-тата позиција во категорија до 60 килограми. Според новите правила, првите 50 каратисти во светот имаат предност во квалификациите за летните олимписки игри. Тоа значи дека шансите Штип да добие двајца олимпијци се зголемуваат. Она што преостанува е тие да се изборат за повисоки пласмани на престојните турнири во Салцбург на 7 и 8 октомври и Окинава на 25 и 26 ноември. Инаку, засега надвор од игра, но без одземени шанси, е и кочанчанецот Мартин Стојменов, пред кој има многу потежок пат да се избори за топ 50 светската листа. Доколку се остварат очекувањата, Штип и Истокот би можеле за прв пат да добијат толкав број на олимпијци на едни олимписки игри.